се од Вашингтон го гледате ТВ журналот News Flash на гласот на Америка на Македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски. Американскиот претседател Барак Обама ги повика сенаторите од двете политички партии да го подржат планот за економско стимулирање, вклучувајќи ги и новите владени трошоци и даночни кратења. Се очекува законот да мине неделава во Сенатот, откако претходно беше усвоен во Представничкиот дом. Обама во синоќешно интервју побара Конгресот да ја усвои мерката за да можат луѓето да се враќаат на работа. Сенатори од опозиционата републиканска партија предупредија дека ќе гласаат против планот на Обама доколку не биде извршена ревизија на негови делови, односно тој да вклучи поголеми даночни олеснувања и да се намалат владините трошоци за проекти од јавен интерес. Вториот поранка републиканец во Сенатот Џон Кил од Аризона рече дека пакетот треба да претрпи промени. Кил и други републиканци смета дека планот за економско стимулирање во висина од 820 милиарди долари залудно троши пари на програми што нема да ја стимулираат економијата. Председателот Обама пак тврди дека планот ќе спаси или креира 3 милиони работни места. Американската економија во меѓувреме останува во рецесија. Лани 2,6 милиони лица загубија работа, а досега годинава забележани се десетици илјади отпуштања. Според американскиот одел за трговија, американскиот домашен бруто производ се намалил на стапка од 3,8% во последниот квартал во 2008. Председателот Обама вели дека ова е уште еден показател за тешкотиите со кои се соочува американското семејство. Најголемата економија во светот во текот на 2008 се собрала поради намалената потрошувачки инвестиции и американските берзи забележаа пад по објавувањето на извештајот. За Джош Бивенс од Институтот за економска политика во Вашингтон, извештајот дава дополнителни докази дека економската ситуација се влошува. Нарушено е здравјето на економијата. Ова е најголем пад во бруто домашниот производ од 1982. Бруто домашниот производ, односно вредноста на сите добра и услуги во САД, се смета за најширок индикатор на економската благосостојба во земјата. Председателот Обама смета дека извештајот е алармантен и уште една причина зошто Конгресот треба да постапи исто како и Представничкиот дом и итно да го усвои неговиот предлог пакет за стимулирање на економијата од над 800 милиарди долари. Ова не е само бројка на хартија. Ова е натамошна катастрофа за американските работнички семејства. Дури и Сенатот да го одобри планот на Обама, економистите наведуваат дека невработеноста на рекордно ниво во последниве години, најверојатно и натаму ќе расте годинава. Бивенс предвидува бруто домашниот производ да стагнира се до 2010-та. Американската комисија за склучување договори во воен период за Ирак и Афганистан денеска ќе одржи прв распит за проблемите со владините договори, американските проекти за обнова како и приватното обезбедување во овие две земји. Associated Press јави дека има околу 150 отворени криминални истраги за незаконски действија во договорите за наводи за подкуп, наместени конкурси за понуди и кражби. Бомба самоубиец усмртил 25 полицајци во јужен Афганистан. Според шефот на полицијата во покрината Урузган, напаѓачот влегов во полициски центар за обука облечен во полициска униформа и го активирал експлозивот. Талебан презеде одговорност за нападот. Непознати напаѓачи грабнале американски граѓанин кој работи во Агенцијата на Обединетите нации за бегалци во југозападен Пакистан. Џон Солецки и неговиот возач биле нападнати од заседа денеска во градот Куета. Солецки е директор на канцеларијата на агенцијата во ова место, главен град на покрината Балучистан. Питсбург Стилерс синоќа на 35 секунди пред крајот постигна тачдаун и победија во Супербол финалето на американскиот фудбал против Аризона Кардиналс со резултат 27-23. Надпреварот е многу повеќе од фудбал. Некои го следат поради рекламите специјално подготвени за него, како и поради музичкото шоу на полувремето кое годинава настапи Брус Спрингстин. Само за денот на благодарноста американците конзумираат повеќе храна и пијалоци отколку за Супербол. Стилерс со победата стана прва екипа која 6 пати победила во финалето.
Мрмотот филм предвиде уште 6 недели зима во Соединетите Американски држави, согласно традицијата која датира уште од 1887. Илјадници луѓе се собраа во градчето Панксатани во Пенсилванија на така наречениот Ден на Мрмотот. Според легендата, ако ова животно ја види својата сенка, зимата ќе трае уште 6 недели. Во спротивно, многу брзо ќе настапи и пролета. Судиите одлучиле дека мрмотот Фил, изваден од своето удобно шумско живеалиште, сепак ја видел сенката. Во продолжение на News Flash, во време кога многу индустријски гранки страдаат од економската криза во Соединетите Американски држави, многу американци бараат работа во сектори кои се отпорни на неа. Например, лани во здравствениот сектор беа отворени нови 750.000 работни места во време на големи отпуштања. Новата професија на Лорин Дан му овозможува мирен сон и спокојни моменти, како овие со сопругата Кейли и 19-месечните близнаци Камерун и Ноа. Дан, по 7-годишно работење како брокер на пазарот за домување, откаде и започна финансиската криза во САД, дал отказ и заминал во сигурни води, медицинскиот сектор. It was hard to take a step away from something I loved doing. I did enjoy the mortgage industry, but it беше тешко да ја напуштам професијата која со љубов ја работев. Но имам семејство за кое треба да се грижам и пазарот на домување не беше во можност да ми помогне да го остварам тоа. Дан во август почнал да работи во локална болница како медицински техничар, каде регистрира пациенти и им помага во плаќање на болничките сметки. Вели дека ужива во новата кариера и веќе не се грижи толку многу дека ќе ја загуби работата. Луѓето секогаш ќе се разболуваат и затоа сме ние тука, да се грижиме за нив. Здравствената индустрија е мощна силна гранка без оглед колку е лоша економијата. Експертите сепак предупредуваат дека ниту еден сектор не е имун на економското забавување. Гери Ерл е директор на Агенција за вработување. Генерално гледано, рецесијата е продорна и ништо не е сигурна. Ерл вели дека 70% повеќе доаѓаат во неговата агенција во потрага по нова работа, според на Солани. Лорин Дан не ја исклучува можност еден ден да се врати да работи како брокер на пазарот за домување, кога тој ќе се стабилизира, но за сега е задоволен и среќен поради новата професија. Тоа беа вестите за овој 2 февруари 2009. Јас сум Јане Бојаджиевски од студиото во Вашингтон. Го гледавте ТВ журналот News Flash на гласот на Америка на Македонски. Погледнете ја нашата најнова анкета, но и нови содржини на voanews.com/Macedonia. Пријатна вечер. Се гледам утре.